Владата на Република Северна Македонија на 13 март прогласи кризна состојба во општина Дебар и центар Жупа во период од 30 дена. Овој период веќе истечеше вчера, така да ние чекаме одговор или одлука на владата околу статусот на општина Дебар и центар Жупа после овој датум. Таква одредба или таква одлука до сега ние немаме, се очекува во наредните денови и тоа да го имаме.